За три години во подобрување на инфраструктурата на градските гробишта во Штип се вложени околу 200.000 евра. Пред еден месец заврши оградувањето на гробиштата, кој беше еден од повеќето заеднички проекти на кои работеа Општина Штип и јавното предпријатие ИСР. Тоа се пари на граѓаните, парите се инвестирани се со цел да граѓаните кога доваѓаат на градските гробишта кај своите најмили се чувствуваат достоинствено и едноставно да се чувствуваат како што доликува на секој граѓанин. Во изминатиот период на градските гробишта ги асфалтиравме сите патики. Во меѓувреме успеавме да направиме паркинг простор за сите граѓани кои што доваѓаат овде во капелата да ги паркираат своите возила. Успеавме да направиме други патики, да го споиме стариот со новиот дел на гробиштата. Поставивме заштитна ограда на самите гробишта. Ја изреновиравме капелата, односно ги изреновиравме вецињата во самата капела. Капелата ја обеливме внатре од надвор и комплетно е сменена целата електроинсталација. Со поставувањето на оградата привршува уредувањето на гробиштата. Веќе од наредната недела ќе се започне со поставување и на ново улично осветлување на штипските гробишта, со кој ќе се финализира уредувањето на овој простор. Финансиските средства од 150.000 денари за реализација на овој значен проект се обезбедени од буџетот на јавното предпријатие. Овој период што следи комплетно ќе започнеме со промена на односно ќе поставиме осветлување на градските гробишта, од понеделник и вторник ќе започнеме со работа, така да и навечер градските гробишта ќе бидат осветлени. Инвестицијата ќе биде некаде околу 150.000 денари, ќе биде на трошок на јавното предпријатие ИСР, се со цел да градските гробишта бидат осветлени и ноќно време да може ова улица која што и навечер е фреквентна, бидејќи има и луѓе кои што имаат нагоре викендички, кога поминуваат овде се чувствуваат безбедно. Од Штипски ИСР смета дека осветлувањето на гробиштата ќе го намали бројот на кражби и ќе зголеми безбедноста на овој дел од градот кој со години е неосветлен. Паралелно со поставување на улично светло се работи и на уредување на новата парцела со над 400 гробни места. Иначе имаме ние преку 12.000 гробни места, така да и они се уредуваат, ова е новата парцела тука што се уредува и таа ќе биде средена како што треба. Другите делови се средени, позеленени се, кости. Така да, како што каже директорот, ќе се осветли, така и луѓето ќе може да доаѓаат некој вечерно време на посета. Кражбите никој пат не се намалува 100%, меѓутоа сигурно ќе се намалува со 30-40% и повеќе. Јавното предпријатие ИСР понатаму ќе продолжи да работи на реализација на проекти кои Штип ќе го направат поубаво место за живење.